Почитувани присутни, сакам прво да се јавно оградам од гестот на напуштање на собраниската сала од колегите од позицијата при говор на колегата Крсто Муковски. Мислам дека претерано е веќе тоа, дека не е у најмала рака колегијално и кореспондира со реакциите на опозицијата и мои лично по однос на точката на дневен ред, односно разрешување на државниот јавен обвинител. Тоа како гест ми наличува на прејудицирање на одговорност, коиндицирано со најтешката форма на престанок на функција, како во случајот разрешувањето, од причини кои што многу тешко се докажуваат, нестручно работење, ненавремено превземање на дејствие, кои што како известност на докази имаат најслаба правна аргументација и сметам дека истото има еден контекст на тоа дека во случајот се врши една чин на разрешување кој што, еве, кога реплицирам со колегата Димовски од аспект на одговорноста, ми доваѓа на ум една споредба со делот на одговорноста што ја има во сите сфери на општествено живеење, конкретно доваѓајќи денеска на работа во парламентот, граѓани загрижени од Кавадарци ми викат: „Пратениче, вика, кога ќе одиш на парламент денеска од говорницата, абе кажи, вика, го продале Стефан и Компани, винаријата. Што правиме сега, ние милион евра имат за зимање од оваа винарија граѓани од Кавадарци и Тиквешијата?“ И ја му викам, точно е тоа, дека тоа е голем криминал спрема лозарите, но како да го земам контекстот кога, еве, 12-ти ден се расправа за разрешување на државниот јавен обвинител, а одговорноста за она што значи загрозување на интересите за исплата на лозарите не може да дојде на дневен ред.